Денеска сме во работна посета на полициското одделение во Жеровјане со еден добар повод, а тоа е да ги видиме резултатите од она што го направија заедно граѓаните од Жеровјане, бизнис заедницата, командирот и колегите од полициското одделение, заедно со Министерството за внатрешни работи, а тоа е целосна реконструкција и обнова на овој објект кој што 50-тина години не е реконструиран, не е обновен. Ова е дел од нашите врвни приоритети како раководство, да створиме добри услови за работа на полициските службеници, на тој начин да ги мотивираме за да допринесат повеќе за нашата безбедност. Исто така, сакам да се заблагодарам на сите бизнисмени од овој регион и на сите граѓани кои што несебично учествуваа во поддршката на реконструкција на овој објект со нивни финансиски средства. И ова е една сериозна порака која што се упатува до секој еден граѓанин, колку е важно да бидеме сите заедно општествено одговорни и да допринесуваме да си ги јакнеме нашите институции. А вложувањето, помагањето во безбедноста е вложувањето во иднината на оваа наша заедничка земја, во стабилноста, во мирот, затоа што безбедноста е основа на сѐ.